Незначителен е бројот на невакцинирани првачиња во основните училишта од регионот. Од вкупно пријавените нешто над 1300 првачиња, потврди за примени вакцини немаат доставено околу десетина ученици. Во Штип, Пробиштип и Берово сите пријавени првачиња се со доставени картони за вакцинација. Во Делчево само едно прваче не е вакцинирано, во Виница три, а во Кочани се очекува потврда за пет првачиња. Имунизацијата се спроведува според планот. Опфатноста е на високо ниво, а во двете општини, Кочани и Виница, за сега се евидентирани вкупно осум невакцинирани дечиња. Инаку, состојбата со морбили во нашиот регион во моментот е стабилна и под контрола. Информира Горан Николов, епидемиолог од Центарот за јавно здравје. Доколку вакцинирањето биде завршено до почетокот на новата учебна година и за тоа родителите достават соодветна документација, првачињата ќе можат да тргнат на училиште. Во основното училиште Ванчо Прке оваа година има запишано 134 ученика, што се однесува до учениците кои нема доставено комплетна документација за вакцина, тие нема да учествуваат во воспитно-образовниот процес, тоа значи дека тие ученици нема да бидат запишани во прво одделение, се додека не ја комплетираат документацијата. Родителите на децата што треба да се запишат во основните училишта до 31 август треба да достават потврда дека детето ги примило сите вакцини. Без пополнет вакцинален картон, детето нема да биде запишано на училиште. Дополнително, родителите се соочуваат и со парични казни. Казната кога доаѓаат на поравнување е 300 евра во денарска противредност, во колку ја плати во рок од 8 дена се преполовува, 150. Меѓутоа, тоа е по вакцина и повторно, уште еднаш да напоменеме дека плаќањето на казната не го амнестира родителот од вакцинација. Државниот санитарен и здравствен инспекторат од септември ќе го проверува вакциналниот статус на сите ученици, а не само на првачињата.